Тошка, види бе, абе отвориле нова телефонска линија за слушање на прислушкувани разговори. Абе, не се занесувај. Абе, зашто бе, што има везе? Ова е демократија, не е више као порано. Батка, многу си наивен, бе. Па зашо, у времето на ВМРО они нели ги отворија досијата да може да ги гледа кој сака? И што, демек ова подемократски? Можеш да слушаш што се правело муабет, а? И не верувам, бе, нема везе. Абе, тогаш они тоа беше многу демократски чин. Гледаш кој кого кодошел. Сега ќе си пуштиш тука, си гледаш, си слушаш кој што зборел прислушкувано, тоа ти е бизнис, бе, телефонија. Па? Абе, Европа бара транспарентност, бе, зашто си наивен? Абе, нема више трт-мрт. Или демократија, или смрт. Добро, батка, ти веруваш во ова озбилно? Зашто да не верувам? Бе, еве, го има и бројот, ако сакаш да се јави, бе. Ајде, има бројот? Да, бе, го има, еве. Чекај. Аха. 028 011. Добар ден. Ја добивте гласовната говорна линија за прислушкувани разговори. Ако сакате да слушнете разговори од 1945 до 55, притиснете 1. Ако сакате да слушате од 55 до 85, притиснете 2. Ако сакате да слушате од 1985 до денешен ден, притиснете 3. 3. Не заебај. Го одбравте периодот од 85 до некња четвртокот. За приватни разговори притиснете 1. За политички разговори притиснете 2. За деловни прислушкувања притиснете 3. За секси разговори притиснете 4. Шо ти реков, батка, бе? Гледаш ли шо ти е демократија, бе? Да чуеме нешто политичко, а? Абе, каква политика, ај ќе идеме на секси. Кој број беше? Четворка. Четворче. Го избравте секси сандачето за најтазе секси разговори. Ако имате под 18 години, ве молам веднаш да се исклучите. Е, да, и алкохол нема да пиеме. Благодарам. Внимавајте, овој разговор може многу скапо да ве чини. Ве молам, повторно одберете 4. Абе, Бранко, како ги цуцули овие, како сака, е. Абе, Тошка, ги цуцули, ги цуцули, а па ќе му дојде и него редот. Не збори, бе, така, можда не прислушкуваат. Шо не прислушкуваат, бе, шо би може? Ја не работам, жена ми не работи, децата не работат, брат ми, шо, душата ќе ми ја земе? Исклучи. Абе, ние бевме ова, и изгледа тебе те имаат прислушкуено. А, мене? Ти појако се слушаше, бе. Кој ѕвони? Ало? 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 Повторно јас, се извинувам. Доколку сакате да ве приведеме од дома, притиснете 1. Доколку сакате да ве приведеме со полициска кола, притиснете 2. Доколку одберете да ве приведеме со брза и одлучна акција, притиснете 3.